Почитувани граѓани, владата предводена од СДСМ го реализираше едно од најважните ветувања дадено пред граѓаните уште во 2017 година. Просечна плата од над 30.000 денари. Покачувањето на платите и вложувањето во стандардот на граѓаните е политика на која останавме доследни. И покрај сите опструкции од опозицијата и блокирани закони за раст на платите, платите во континуитет растат. Малку кој веруваше дека ќе имаме просечна плата од 30.000 денари. Ова ветување беше мета на критики и подсмев, но со доследни политики успеавме да го реализираме. Во време на голема економска криза, сваќаме колку е значајно вложувањето во приходите на граѓаните и работниците. Со покачувањето на платите се штитиме од големиот раст на цените, а буџетот го насочуваме онаму каде е најпотребно. Пред нас е тешка зима, во која ќе ги вложиме сите сили да ги намалиме ценовните шокови. Сакам да ве уверам дека владата е целосно посветена и подготвена за сѐ што претстои. Ќе работиме максимално одговорно, посветено и ефикасно во интерес на граѓаните. За крај, изразувам благодарност на сите членови на владата во овој и минатиот мандат, кои доследно и посветено работеа на остварување на ова ветување. Докажавме дека ветувањата ги исполнуваме и од зацртаните цели не отстапуваме.